Dobar den, prvi dnevnik na regionalnoj televiziji O2. U Okridinska se održa povtorena stručna rasprava za izmjeni i dopolnuvanje na generalni urbanistički plan za grad Ohrid. Водно на измените и дополнувањата на 9 урбани блокови на генералниот урбанистички план денеска беше организирана повторена стручна расправа заради два блока кои претрпеа измени од претходниот предлог. Тоа е блокот 17-1 на Студенчишкото блато и 2-4 каде што е предвиден факултетот за туризам и угостителство. Во блокот урбаниот блок 2-4 наместо хотелски комплекси по претходниот генерален урбанистички план што беше предвиден се предвидува образование, значи средно и високо образование, со тоа остануваат угостителското училиште и факултетот за туризам. Со измените на Студенчишкото блато му се враќа стариот статус од 2006 година на заштитена зона. Министерството за животна средина за блатото даде негативно мислење и побара да се одреди точно колкав простор зафаќа блатото. Овој простор зафаќа површина од околу 70 хектари и поради тоа беше направена студија од страна на локалната и усвоена од Обштинскиот совет, а потоа доставена до Министерството за транспорт и врски. Министерството за транспорт и врски по службена должност имаше доставено до владата. Владата на Република Македонија, расправајќи по ова студија, ја врати и истата бара се ревидира во која точно ќе биде дефиниран просторот на блатниот систем. И на останатиот дел од овај простор, да се предвидат некои содржини кои ќе бидат соодветни и нема да влијат врз уништување на блатото или врз да имат негативно влијание врз режимот на водите на Охридското езеро. Според Трајче Талевски, доктор на биолошки науки, враќањето на поранешниот статус на заштитена зона на Студенчишкото блато е времено и допрва ќе се види колкава точно ќе биде површината и каков ќе биде конечниот статус на блатото. Вложена е средбата или одложен е надпреварот помеѓу граѓанските здруженија кои што се борат за зачување на Охридското блато како единствено блато на крајбрежјето на Охридското езеро и оној дел од интересентите кои што сакаат овој дел од екосистемот да го употреба за некои други намени, односно да го урбанизираат. На повторената стручна расправа присуствуваа стручни лица и соодветни институции како и представници на граѓанскиот сектор. Да се зголеми контролата на човек агенциите кои што нудат сомнителни туристички тури бараат туристичките работници во пресред на новата летна сезона. Тие ја потенцираат и потребата од изучување на холандски јазик, бидејќи се поголеме бројот на холандски туристи кои што доаѓаат во Македонија. Проблемот со човек агенциите и понатака присутен. Туристичките работници бараат од надлежните во пресред на летната туристичка сезона да поведат сметка за ваквите агенции кои нудат сомнителни тури и услуги во туристичките центри, посебно во Охрид, Струга и Скопје. Со тоа, како што вела, не само што создаваа нелојална конкуренција, туку и го рушат имиџот на дестинацијата. Посочивме дека тие човек агенции или агенции кои што нудат непрофесионална услуга, дека треба да бидат максимално проверени и следени во текот на целата туристичка сезона, бидејќи даваат и пружат неквалитетна услуга на туристите кои што доаѓаат од различни земји, претежно на странците кои што доаѓаат од Холандија и Белгија. Во тој сегмент побаравме координативна акција од сите инспекцијски служби и исто така полицијата, Министерството за внатрешни работи, да со следење на овие лица на јавните места, плоштади и кејови, се спречи таа нелојална конкуренција и така Македонија го добие имиџот на квалитетна туристичка дестинација. Како друг проблем со кој се соочуваат туристичките работници, го истакнува немањето доволно квалификувана работна сила со познавање други странски јазици покрај англискиот, како што се холандски, француски и германски јазик. Посебно ја потенцираат потребата од учење холандски јазик, бидејќи повеќето од туристите доаѓаат од Холандија. Пред се овде мислам на образовните институции кои што треба да продуцираат квалитетен кадар, кои што туристичките работници, дали се тоа хотелиери или туристички агенции, треба да ги вработат тие лица и да имаме еден круг, да кажам, на меѓусобна и заемна соработка.
Мислам дека треба да се воведат во најскоро време пилот проекти на изучување факултативно на холандскиот јазик, на францускиот јазик и на полскиот јазик, бидејќи Охрид и Струга и овој регион имаат се повеќе туристи кои што доаѓаат од овие земји. Сепак и покрај наведените проблеми, туристичките работници се убедени дека доколку не ескалира состојбата, престојната туристичка сезона ќе биде повеќе од успешна и ќе имаме уште една рекордна година според бројот на туристи. Туристичката понуда на Македонија, презентирана на интернационалниот саем за туризам во Дубај, една од најголемите саемски манифестации во Азија. Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република Македонија оваа година првпат ја промовираше туристичката понуда на земјава на интернационален саем за туризам во Дубај. Од агенцијата информираа дека Arabian Travel Market е една од најголемите саемски манифестации во Азија на која што Македонија ги представи своите природни убавини, традицијата, активностите во природата и гастрономскиот туризам. Од околу 30.000 бизнис посетители и 2.800 екзибитори присутни на саемот, Македонија успеа да го привлече интересот на домакините кои што видоа можност за проширување на својата понуда. Потенцијалот за соработка со Дубај се зголемува поради фактот дека Македонија е поврзана со Дубај со директната авионска линија Fly Dubai, како и новата линија до Доха, Катар со Катар Ервес, кој што почнува соработа од јули оваа година, стои во соопштението. Со 24 годишната традиција, овој 4-дневен настан е најголем организиран настан за туризам на Блискиот Исток досега, кој успеа на едно место да собере 5 милионска публика. Според агенцијата, саемот организиран со идеја да го оддалечи фокусот од приходите генерирани од нафтата и природен газ и да се посвети на поинтензивен развој на туризмот. Саемот за туризам во Дубај представува двигател на туристичкиот развој не само за Дубај, туку и за сите земји од заливот. На саемот за туризам во Дубај на македонскиот штанд присутни се и неколку македонски туроператори. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов е одликуван со наградата Неговата светост патриархот Московски и на цела Русија Алексеј II за 2016 година, што во мај на свечена церемонија во Москва ќе му биде врачена од страна на патриархот на Руската православна црква Господин Кирил. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов одликуван со наградата Неговата светост Алексеј II. Наградата ја доделува Меѓународната општествена фондација за единство на православните народи за извонредна дејност во зацврстување на единството на православните народи и за утврдување и промовирање на христијанските вредности во животот и општеството. Носители на наградата за 2016 година покрај председателот Иванов се и поглаварот на Копската црква патриархот Тевардос II и градоначалникот на Москва Сергеј Собјанин. Предвидено е свечената церемонија на доделување на наградата да се одржи на 23 мај 2017 година во храмот Христос Спасител во Москва. Престижната меѓународна награда која што му се доделува на председателот Иванов представува признание на неговите заложби во зајакнување на меѓуправославните односи, улогата на религијата во општеството и во воспоставување, односно јакнење на принципите на верска толеранција. Носители на награда се председатели на држави, влади, парламенти, поглавари на православни цркви, лидери на меѓународни организации, проминентни политички и духовни лидери, јавни личности, представници на бизнис заедницата. Меѓународната општествена фондација за единство на православните народи е формирана во 1995 година со благослов на патриархот Московски и на цела Русија Алексеј II. Основната цел на фондацијата е зајакнување на духовното единство меѓу православните народи, интензивирање и продлабочување на културната и социјалната соработка на православните заедници и промоција на христијанските вредности во општеството. СДСМ поради изборната измама се соочува со револтот на граѓаните. Брзи избори се најдобриот излез, истакна лидерот на ВМРО-ДПМНЕ е Никола Груевски, одговарајќи на новинарско прашање за коментар околу политичката ситуација.
Македонија се соочува со период кој што е карактеристичен по тоа што се наоѓа после избори со една голема изборна измама. Ние имаме период во кој што безмалку 60 дена, 2 месеци, илјадници граѓани се на улица, протестирајќи против изборната измама што им се случи. Оние партии кои што ја направија таа измама, предводени од СДСМ, очигледно се уште не можат да го препознаат револтот и незадоволството на граѓаните и очигледните протести со кои што се бара таа изборна измама да се тргне од маса. Изјави денеска лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски, одговарајќи на новинарско прашање за коментар околу политичката ситуација. Како што видовме пред некој ден, граѓаните веќе ги преформулираат своите барања. Тие сваќаат дека Зоран Заев не може да се откаже од тиранската платформа, дека ја има превземено, дека има дадено цврсти ветувања. Практично дека може би е уценет или на некој начин нема излез. И затоа, предпоставувам, се преформулира нивното барање во барање на предвремени избори. Груевски нагласи дека коалицијата на ВМРО-ДПМН и коалиционите партнери на ВМРО-ДПМН тоа го побарале уште кон крајот на јануари. Ако тогаш СДСМ и нивните коалициони партнери го прифатеа, сега веќе ќе имавме избори и ќе завршише кризата. Сакам да потенцирам дека кога една партија ќе излезе на избори, ќе каже едно, а потоа ќе направи друго. И со тоа ќе направи крупна изборна измама. Треба да очекува дека ќе се соочи со работот на граѓаните и тоа и се случува на Македонија, тоа се случува на СДСМ и затоа кризата е пролонгирана. Според председателот на ВМРО-ДПМН, најдобар излез од оваа ситуација е да се оди веднаш на брзи предвремени избори, заедно со редовните планирани локални избори кои, како што рече, се одложија поради чекорите што ги превзема СДСМ. Тој побара СДСМ да излези со, како што рече, со она што го нудат, со она што го прифатиле, со тиранската платформа, со се што сакаат, а ако граѓаните тоа им го одобрат, ако добијат мнозинство гласови, нека направат влада и нека го исполнат тоа што го наумиле и тоа што некаде го ветиле, истакна Груевски. Тоа е барањето на граѓаните во овие нивни ревути што ги изразуваат и навистина никогаш досега не се случило толку многу долги и толку многу големи протести на граѓани низ цела Македонија. Речи си 60 дена. Меѓу 100 и 200 илјади граѓани секој ден маршираат низ улиците во 30 на градови на Македонија. Тоа е нешто за што опозицијата, односно СДСМ и партиите со неа, треба да се замислат и треба да излезат во пресред на народот, во пресред на граѓаните, бидејќи на крајот на криштата, тие се тие кои што не само во декември и во иднина треба да гласаат во Македонија и да даваат потрашки на една или на друга партија. Груевски заклучи дека СДСМ и другите партии треба да внимаваат што прават, бидејќи ќе има и други избори во иднина. А ако сега вака се однесуваат со граѓаните со изборна измама и со игнорирање на граѓаните и нивниот револт, рече Груевски, тоа ќе ги чини многу скапо и во иднина и во сите наредни изборни циклуси. Во дневникот повторно локални теми. Денеска во просториите на основното училиште Јахја Кемал, дечињата од повеќе градинки од Охрид има можност низ игра и песна да се запознаат со доктор Запколик, кој што ја му кажа на здравата храна, одржување на оралната хигиена, како и да ги надминат предрасудите и стравот од доктор стоматолог. Беа поделени поклони за сите дечиња, прибори за заби и сликовници со стоматолошки теми. Доктор Запко, лик маскота, излезен од ординацијата на доктор Сашо Стоев, денес во просториите на основното училиште Јахја Кемал, низ едукативна представа и мукажа на дечињата од предучилишна возраст за важноста од здрава храна, орална хигиена и важноста и потребата од стоматолошки преглед. Ординација Сашо Стоев во соработка со Лакалут како свој партнер им обезбеди вредни поклончиња и сликовници. Дечињата беа срекни, насмеани и разиграни, цело време вклучени во дискусија за своите запчиња. Исто така беа дели од представата. Стоматолошката ординација доктор Сашо веќе трета или четврта година традиционално врши соработка со градинките, исто така врши соработка и со сите институции кои се заинтересирани за едукација на најмалите. Годинава презентацијата и едукацијата беше заедно направена со Лакалут, кои што се наши партнери и поддржувачи, кои што им поделија мали награди и мали поклончина на најмалите. Особена честни е што годинава не викнаа во Јахја Кемал, да им помогнема на отворениот ден за едукација
и ние да бидеме дел од нивната презентација на училиштето. Стоматолошката ординација доктор Сашо Стоев неколку години ја прави оваа акција со дечињата од предучилишна возраст, а изненадувањето оваа година беше видеопрезентација на дел од книгата што ја напиша доктор Христина Стојановска-Алоска. Книгата се вика Насмевка за петка. Објавен е и фотоконкурс. Дечињата ќе имаат можност да испратат слика со најубава насмевка, а наградата ќе биде изненадување. Годинава имаме специјално изненадување за најмалите, односно организираме фотоконкурс кој трае од 1 мај до 30 мај и на тој фотоконкурс ќе бидат представени најубавите фотографии со насмевките од дечињата, значи од дечињата од нивните близки. А тој конкурс ќе биде на нашата веб страна и на нашата фанпејдж страна на Facebook, со тоа што оние фотографии кои што ќе имаат најмногу допаѓања ќе ги добијат наградите. Директорката на градинката Јасна Ристеска, Розе Костеска, изјави дека дечињата имаат можност да се запознаат со многу активности, како и да учествуваат на прекрасна едуктивна забава. И ми имам запчинава, чопашта и четка. Одам со мама и со тато да заболека, никогаш не ми е страф. Исто така, дечињата како учесници во представата во улога на стоматолог и пациент, точно ја пренесоа пораката за посериозно разбирање и важноста од орално здравје и хигиена на своите другарчиња. Па денеска направивме една плетенка од повеќе настани од како производ на нашата соработка со ординација Сашо Стоев и со училиштето Јахија Кемал. Големо изненадување и интерес се појави кај децата за запчето Запко, кој што првпат годинава доктор Сашо Стоев го носи пред нашите другарчиња, и целта на целава оваа активност е надминување на предрасудите и стравовите од одење на заболекар, од забоболка со цел, значи, на време да се реагира доколку се појави, но особено основната цел е воопшто да не се појави забоболка. Ова беше прекрасна забава, а дечињата научија многу за здравјето, за здравата храна и одржувањето на оралното здравје и хигиена, додаде Розе Костеска. Во основното училиште Јахија Кемал отворен ден на наука и уметност. Изложени разни изработки подготвени од учениците заедно со своите наставници. Родителите со децата кои што се заинтересирани за избор на училиште има можност облиску да се запознаат со програмата, активностите и вештините кои што учениците ги стекнаа во ова училиште. Во училиштето Јахија Кемал за прв пат оваа година отворен ден на наука и уметност. На овој настан беа изложени разни изработки на учениците кои учат во ова училиште под менторство на своите наставници. Јахија Кемал и Кюретим околулара, буген ачуптим организедиорус. Денес ни отворен ден во основното училиште Јахија Кемал Струга. Баш ни е мило што дојде на ваква презентација. Овие изработки презентирани на штандови и таблоа во училишниот салон можеа да ги посетат сите заинтересирани кои сакаат да се школуваат токму во ова училиште. Присутните имаа можност одблизу и сликовито да се запознаат со програмата на училиштето. Во разните варијации сплет на науки, во едукативната работилница на овие ученици се препознаваа дела и вештини на генијалци. Децата гордо ги презентираа своите научни достигнувања и вештини кои ги стекнале токму во ова училиште. Herkesi buraya, bugün buraya davet ediyoruz. Ayrıca денес ни е отворен ден и имаме овде, ги изложивме разните изработки што ги имат направено нашите наставнички со децава. Професорот по турски јазик и одговорен за ова основно училиште, Мустафа Атле, се заблагодари за присуството на гостите и потенцира дека тие како основно училиште се секогаш отворени за соработка. Обштинското угостителско туристичко училиште пак Панчо Битошевски учествуваше на манифестацијата Образовно рандеву 2017 во организација на Македонската асоциација на средни стручни училишта што се одржа во Васил Антевски Дрин во Скопје. Обштинското угостителско училиште Ванчо Битошевски постигна високи резултати на образовното рандеву 2017, кое што се одржа во Скопје. Учениците преку свој штант на сајмот за образование во холот и дворот на училиштето со кој што го освоија второто место, ја презентираа работата, образовните профили, настават, наградите, успесите, а исто така има можност преку надпревари, работилници, талент шоу и модна ревија да ги покажат сите свои способности и да го представат училиштето во најдобро светло.
Учествуваа 34 ученици во 11 различни категории под менторство на сите професори и координаторот ментор професор Перчо Божиновски, укажувајќи ги своите знаења, умење и вештини. На надпреварите учениците постигнаа високи резултати, завземајќи различни места и пласирајќи се од 2 до 44 место во конкуренција на 64 средни училишта во одделни категории: штант, драмска представа, модна креација, ревија, поетска творба, веб страница, интервју за работа, маркетинг план, јавен говор, серва баскет, пинг-понг. Училиштето и во иднина ќе продолжи да учествува на вакви манифестации и надпревари, велат од Обштинското угостителско училиште Ванчо Питошевски. И Младинската организација при Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски учествуваше на образовното рандеву, кое што се одржа на 21. и 22. април во Скопје во Васил Антевски трен. Учениците од Младинската организација при Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски го представија училиштето со својот штант на образовното рандеву во Скопје, каде што ги изложија своите најнови достигнувања во Младинската организација и на практичната настава. Во категоријата за најдобар штант учениците го освоија третото место, а во најдобро светло се представија и последните категории: јавно говорење од македонски јазик, интервју за работа на македонски јазик, онлайн кариерно портфолио, поетска творба и најдобра фотографија. Во дневникот на О2 следува временската прогноза. Времето денеска сончево и потопло со мала до умерена локална облачност и со умерен југоисточен ветер кој вдолж по Вардаријето повремено ќе засилува. Максималната температура ќе биде во интервал од 16 до 23 степени. До петок ќе превладува сончево и топло време со мала до умерена облачност и ќе дува умерен јужен ветер. Утринските температури ќе бидат во постепен, а дневните во позначителен пораст. Од ноќта кон сабота облачноста ќе се зголеми и за време на продолжениот викенд ќе превладува променливо во облачно време со повремени локални врнежи од дошт. Од недела ќе започне да дува северен ветер, кој што ќе донесе мало спуштање на температурите. Во понеделник попладне се очекува нестабилно време со појава на грмежи. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.